Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани, Македонија е меѓу 4 најсиромашни држави во Европа, покрај тоа што е помеѓу 3 најкорумпирани и најкриминални држави во Европа. Потрошувачката кошница на основните прехранбени и други производи изнесува во декември 35.042 денари. И оваа сума постојано се зголемува. Не се проблем само минималните плати, туку ниските плати, кои што се поголем број луѓе ги добиваат. Владата мора да има поголемо чувство за потребите на граѓаните. Треба да се симнат розовите очила и да престане да се фали со она во што никој не верува дека тука тече мед и млеко. Па дури и дека гастербајтери ќе се враќале, затоа што тука со минимална плата се живеело добро, како што велат од владата. Освен дека се во стаклено звоно, се гледа и дека се фрлени на гол популизам. Не се завршува работата со едноставно зголемување на минималната плата, туку со опсежно зголемување на платите кои мора да бидат усогласени со коефициентот на сложеност на работната сила. И тука не треба посебни формули, туку почитување на веќе договореното. На веќе постигнатата согласност со синдикатите и колективните договори кои се на сила. Каква е таа социјална правда кога владата не ги почитува сопствените колективни договори? Затоа денес пратеничката група на ВМРО-ДПМН ќе предложи амандман на законот за минимална плата, каде ќе се овозможи зголемување на платите во јавниот сектор. Бараме износот на коефициентите и вредноста на бодот на колективните договори на сите нивоа и во сите области да се согласи со порастот на минималната плата, при што скалесто се зголемуваат платите, каде основната вредност на најнискиот коефициент и бод се изеначува со износот на минималната плата. А каква е сега состојбата и што предлагаме, можете да видите на слайдот кој што е прикажан од дека. Дадена е симулација како е во градинките, во основните и во средните училишта. Ова се бодовите во градинките, ова се коефициентите на сложеност на работното место во основните училишта и нешто слично е во средните училишта. Во моментот, перачка пегларка, да речеме, садомијач, сервирка, помошник во кујна, има 269 боди, има минимална плата од нешто повеќе од 15.000 денари. Сега, таа, според колективниот договор, би требало да изнесува нешто повеќе од 18.600 денари. Сите останати плати кои што предлагаме со закон да се нивелираат согласно колективниот договор, ни се прикажани во продолжение, односно во третата десна колона, а овде е покачувањето и усогласени се според бодовите кои што ги има секое работно место во градинките. Истото тоа го имаме и во основните училишта. Ако започнеме со општ работник кој што има коефициент 1 и до сега има минимална плата 15.200, сега има 18.000, тогаш соодветно надоле и хигиеничар, и перачка, сервирка, садомијач, ложач, ракувач на парни котли, возач и така натаму, па се до наставник, приправник и наставник, платите ќе бидат зголемени, односно наставник, приправник, наместо до сегашните 22.764 денари, според амандманот кој што го предлагаме, а согласно колективниот договор кој што го имаат подпишано со синдикатот и коефициентот на сложеност на тоа работно место треба да изнесува 41.256 денари во нето. Исто така и за наставник кој што има коефициент 2,503, кој што досега има нето плата од 24.000 денари, 782 денара, согласно амандманот кој што ние го предлагаме да се согласи со колективниот договор, би требало да има нето плата од 45.054 денари. Истото тоа го предлагаме и за средните училишта, односно професорите, наместо сегашните 25.838 денари нето плата, би требало да земаат според предлогот кој што ние го даваме 45.594 денари. Ова е во суштина предлогот на амандманот кој што денеска во собранието пратеничката група на ВМРО-ДПМН го достави.
И очекуваме од страна на владата, од страна на парламентарните партии, истиот амандман да биде прифатен, затоа што секој заслужува подобро да живее и без разлика на тоа во кој дел во администрацијата имаме вработен, државата, владата треба да покажат одговорност, сериозност и да ги усогласат преку личен пример овие коефициенти, односно примањата на вработените во државната и јавна администрација. Почитувани, за ова наше бараме подршки од работниците, синдикатите и од пошироката јавност. Не е важно по чии предлог ќе се добијат повисоки плати, туку тие навистина да се покачат. Она што исто така сакам да го истакнам на денешната пресконференција е откако доживеа тежок пораз владата на изминатите локални избори и во првиот и во вториот круг, и откако се повеќе јасно дека кога и да се случат предвремени парламентарни избори ќе доживеат тежок пораз и на тие предвремени парламентарни избори, владата одлучува да се свети на граѓаните во тие општини каде што ВМРО-ДПМН има градоначалници со тоа што свесно ги намалува дотациите за плати на вработените во градинките, но и во основните, а во градот Скопје и во останатите општини и средните училишта. Како за пример, во 2017 година дотациите за плати во општините биле 243 милиони евра. 2018 година дотациите за плати во општините, каде што доминантно градоначалниците се одредот на СДСМ, се 259 милиони евра, односно за 16 милиони евра повеќе. 2019 година таа бројка расте за 17 милиони евра и дотациите достигнуваат вредност од 276 милиони евра. Во 2020 година бројката продолжува да расте, дополнителни 34 милиони, и таа бројка сега изнесува во 2020 година 310 милиони евра. Во 2021 година, кога се уште се надеваат дека ќе останат тие градоначалници да бидат таму каде што се, бројката продолжува да расте за дополнителни 6 милиони евра и стигнува вредност од 316 милиони евра. А во овој историски највисок рекорден буџет кој што го донесе владата на ДУИ администрирана од СДСМ, имаме намалување на дотациите за 4 милиони евра и сега тие изнесуваат 312 милиони евра. Ја повикувам јавноста сама да одговори на прашањето зошто ова се случува. Но истовремено ја повикуваме владата на одговорност, бидејќи граѓаните не се виновни затоа што тие се неспособни, затоа што се криминални, затоа што наместо да работеа нивните градоначалници се занимаваа со местење тендери, со крадење на граѓаните и со неработа и нереализирање на тоа што го ветиле. Затоа денес имаме поинаква слика, имаме огромно мнозинство во ЗЕЛС и во управниот и во надзорниот одбор и огромно мнозинство градоначалници кои што се од редовите на ВМРО-ДПМН и кои што испорачуваат и работа честно, посветено за граѓаните во општините каде што тие ги водат. Сега ќе се постави прашањето дали има пари. За ова, што е и законска обврска на владата согласно колективните договори, одговорот е пари има. Само треба да престане да се краде и да запрат криминалните тендери. Повеќе пари ќе се ослободат во економијата и ќе има повеќе пари за сите и за вработените кои што се дел од јавната и државна администрација. Нормално, доколку владата одлучи да не продолжи со тоа што досега го прави, а тоа е да се свети на граѓаните и вработените во општините каде што градоначалниците се од редовите на ВМРО-ДПМН, па да ги крати дотациите. ВМРО-ДПМН очекува барем еднаш СДСМ да се однесува рационално и ајде еднаш заеднички да се избориме за својот народ и за сите граѓани. Ви благодарам. Ако имате прашања, ви стојам на располагање. Повелете. Господин Вицковски, Да, слушај, повели. дали вие како ВМРО-ДПМН преземате одговорност за тоа што во Македонија се ниски платите? Бидејќи кога бевте на власт ја презадолживте земјата за Скопје 2014, за државна режимска пропаганда, а и знаеме од бомбите како
Ама немојте се сега со плjačкаше заклучоци. будито. Прашајте ме што ви интересира, предете на прашањето. Тоа што било пред 10 години, 5 години, имаме сега друга влада, требало да го решават. Мене не ме Дали вие прашувајте. како ВМРО ДПМН ја чувствувате одговорност зашто се во Македонија ниски платите, бидејќи ја презадолживте земјата за глупости кога бевте на власт, па сега не може да се задолжуваме, веќе сме презадолжена земја. И исто така, кога можевте, кога имавте шанса да ги решите проблемите со соседите, да влеземе порано во НАТО и во ЕУ, не го направивте тоа, а да бевме таму, ќе имавме сега високи плати. Дали чувствувате одговорност поради тие ваши постапки кога бевте на власт? Ако ме прашувате мене, кога јас би бил премиер и кога би требало да одлучувам дали да го променам уставот и да го сменам идентитетот за да влезам таму каде што вие велите дека требало да влеземе во НАТО и ЕУ, ќе ви дадам одговор, не, немаше тоа да го направам. Затоа што јас сум доброволец во армијата, затоа што сум јас човек кој што образува луѓе и кој што си ја сака сопствената држава и сопствениот народ и граѓаните. И не сум трговец. И не го работам ова за пари, не го работам ова за нешто повеќе, туку го работам затоа што си сакам својата земја и својот народ. И еве одговорот уште еднаш ќе биде, не, немаше тоа да го направам. Предавство кој што некој друг го направи. Нема да го предадам Гоце Делчев, нема да ги предадам идеалите на илинденците за пуста слава, за пуста фотелја и за пусти пари. Тоа нема да го направам, па макар цената била таа, туку подготвен сум да разговарам за иднината. Иднината на вештачка интелигенција, на добра економија, на здрава животна средина, на вистинска дипломатија, не дипломатија со домати и така натаму. Еве ви дадов одговор на тоа прашање. Околу платите. Јас многу пати сум коментирал дека изминативе 30 години на вистина на Македонија некако како да не успеавме. Ама изминативе 5 години на вистина не успеавме. И се срамам, на вистина понекогаш што морам да одговарам на прашања за туги неуспеси. Затоа велиме, ајде да идеме на предвремени избори, да излеземе па да покажам јас доколку ја добиам можност и честа да ја водам владата, дали ќе биде подобро и дали ќе има повисоки плати. Се надевам дека и вие тогаш ќе ја поддржите програмата која што ќе понудам за ваша повисока плата, за повисока плата на вашето семејство и за нормално подобра иднина на децата ваши. Вчера објавите во вашата партија дека во одредени општини се купувале сијалици по 10.800 денари, се правеле малверзации со тендери. Може ли да се очекува некој од овие афери кои што ги отварате да заврши со кривична пријава? Тоа ќе опрашате обвинителството, затоа што гласот допре се надевам до обвинителство. Молам? Можете да поднесете предлог. Видете, ние можеме да поднесуваме цело време пријави, тие пријави цело време ово обвинителство на Јовевски да ги одбива. Така, но еве имаме допрен глас до Јовевски, нека собрати до институцијата, ќе му ги дадат сите документи и не само таа институција, ќе ви кажам пред мене дека имаме и од, да речеме, Кисела вода. Потпишан градоначалникот Филип Темелковски, сличен таков. Имам од Газибаба, потпишан сличен таков документ Борис Георгиевски и стотици вакви, само да не опторитувам говорницава, како се плячкал народот. Народот се плячкал брутално. За која иднина зборуваме ние? За криминалци кои што 4 години пустошија низ Македонија? Затоа немаме плати за работниците и за администрацијата, затоа што наместо да ги даде платите за администрацијата, еве ќе ви прочитам, градоначалникот на Газибаба, кабел 4 пати 35, го купува за 60 денари. Двојно помал кабел, 4 пати 16, го купува за 490 денари. А знаете зашто? Затоа што овој 4 пати 35 никогаш нема да купи. Затоа да ја дадам друг пример. Еве, например, железен двостепен столб, 4,5 метра, 9120 денари. Ама тој истиот што е 8 метра висок е 360 денари. Значи, овој двојно повисокиот е 10 пати поевтин, 20 пати, 30 пати поевтин. Вака се крадела Македонија. И вака се уште се краде Македонија во рек Битола, со мазутот во Неготино, затоа што се дели, затоа што делат. Тоа е проблемот. Пари има, само треба да престанат да крадат. Кога ќе престанеме да крадеме, кога ќе престанат тие кои што треба да одговарат, тогаш ќе има повеќе и за работниците, ќе има повеќе и за сите останати. Пари има, само не треба да се крадат. И вакви има стотици, сега да не го носам куферот, кој што периодот што следи ќе го објавуваме. Криминалци биле 4 години. Кој знае што ќе бидат во институциите, што ќе налетаме.
новите избори ќе бидат во 2024 година? Па добре, ја не очекувам дека ќе каже нешто различно. Тоа е она што му го кажал Зоран Заев да го кажува и ќе го кажува се. Ја не очекувам нешто поразлично да каже. Ако мислите дека ќе каже поразлично, нема да каже. Тоа е тоа. Ете ви кажа како да е таа лидерска средба е вид циркуска атракција, па на медиуми се пофали дека ми се јавил едно утро за да каже дека ќе имаме средба која што патем речено се уште не ја закажал, чекам да ја закаже таа средба и ќе одам, ќе се сретнеме, еве. Каде што треба ќе разговараме за актуелните прашања. Одговорно е да разговараме преку Ковачевски со Зоран Заев и претседателот на најголемата партија во Македонија. Одговорно е за иднината на државата. Пржинската влада што туку на собрание не беше прифатена од страна на владачкото мнозинство. И покрај тоа што претходно на лидерска средба имате договор. Па имавме договор, но како што вообичаено биваат работите, толку држи договорот додека како вика тоа држи вода додека не светијат мајсторија. После тоа таков е менталитетот на тие луѓе. Толку е. Рака се дава, се зборува едно на маса, позади камери и кога ќе се излезе друго. Тоа жалам што продолжува и тој да се однесува вака како што се однесуваше неговиот ментор. Господин Мицкоски, дали очекувате приближување и решавање на спорот со Бугарија со оглед на оптимизмот кој го покажуваат главноста двете влади и што очекувате од работните групи кои ќе се состануваат секоја недела за стигнати решенија и тоа што ќе се зборува 3 или 4 пати за едината, а само еднаш за историјата, односно неоспорни историски прашања од двете страни. Да, јас сакам да бидам оптимист, бидејќи цело време сме оптимисти дека ќе има достоен договор, дека ќе биде договорот не едностран, туку ќе биде наистина пропорционален, но за жал досега тоа не се случи, ако не убедуваа порано дека ги решиле сите проблеми со соседите, гледаме дека не се решени проблемите со соседите, сосема спротивно. Отворен сум како и секогаш. Не е суштината 3 пати да преговараме за ова, еднаш за историјата. Суштината е изминатите месеци, години, кога добивавме вето, добивавме поради една едноставна причина, а тоа е дека ние не можеме да прифатиме дека сме биле бугари до 45 година, односно од среден век до 45 година дека имаме заедничка историја и дека сме биле бугари. Малку парадоксално сето тоа звучи, колку и да отприлика на тоа се сведува. Колку и да се обидуваат да ни кажуваат 4 пати вака, 3 пати вака. Мене повеќе ме загрижува што континуирано се тргува со нашите преговарачки позиции. Континуирано се лицитира со нешто што не треба да се лицитира. Така не се водат преговори, но ги разбирам. Преговараат луѓе кои што во животот не преговарале. Преговараат луѓе кои што во животот само знаеле што значи да навенат глава и по принципот на полжавот да стигнат до врвот. Не знаат што значи на вистински да се испреговари и да се успее во тие преговори. Тоа е суштината. Од нашата страна имаме таков тип на преговарачи по принципот на онаа приказна со полжавот. И заради тоа жалам што ова ќе го констатирам, треба јавноста, македонскиот народ будно да го следи овој процес, затоа што вака како што тргнале работите, мислам дека не ни се пишува на добро, на среќа што немаат 2/3 во парламентот, па ќе не можат некои одлуки да ги спроведат и среќа што нема повеќе такви кои што ги внесуваат па ги вадат од затвор за да може да ги уценуваат. Околу последната тема фоллоуап, има ли Македонија и Бугарија заедничка историја? Вие сте лидер на ВМРО ДПМН, партија која што е наследник на ВМРО, а самото ВМРО имало председатели на лидери на таа организација што се декларирале како бугари. Како различен народ, како македонци и бугари, да, имаме заедничка историја. Како различен народ. Да. Како македонци и бугари, да, имале. Исто како што сме имале заеднички истории со хрватите и словенците, но како различен народ во иста држава, која што тогаш функционирала на ниво на федерација. Како различен народ. Тоа ако ќе го признаат, тогаш може да седнеме да разговараме. Како различен народ. Господин Мицкоски, објавивте дека во општина Тетово се случиле
Па мислам дека добро е да го прашате градоначалникот, ќе ви даде конкретен одговор, но на што го знаме дека повеќе од 22-25 милиони евра е задолжена општината и за тоа треба некој да одговара, да понесе одговорност, затоа што ако нема одговорност и ако имаме правило на неказнивост, тогаш одредени граѓани ќе се чувствуваат како граѓани од втор ред, а одредени граѓани ќе се чувствуваат како граѓани од прв ред, односно повластени граѓани, тоа не е добро, тоа создава фрустрација. Затоа мора да има одговорност, затоа што континуирано ќе ни се повторува овој процес и одредени политички моќници понатаму ќе мислат дека се повластена каста, граѓани од прв ред, а одредени граѓани, меѓу кои вие, меѓу кои јас, меѓу кои ние, ќе бидеме граѓани од втор ред и ќе ги плаќаме хероите на овие кои што се од прв ред. Тоа не е добро. Премиерот Ковачевски кажа дека требало да се формираат работни групи во врска со изборна комисија, во врска со предишната влада која што денеска беше одбиена. Дали во разговор не присуствува во тие разговори кои што ги бара, во тие работни групи кои што ги бара Ковачевски? Нека се формираат работни групи, што не е тоа проблем, што ќе постигнеме ние ако формираме работни групи. Ќе купиме време за да нема избори оваа година, демек еве сега ќе правиме работни групи, па ќе го одоголекуваме процесот на преговарање за да дојдеме до 2024. Не е одговорно. Државата ни иде во погрешна насока, криминалот и корупцијата царуваат, појдете во Брег Битола, гледате како договори се подпишуваат, појдете во Неготино, видете сумата што се исплаќа во кеш пред секој тендер, доволно е, не треба човек многу да е мудар и аналитичен. Колку подлого трае оваа агонија? Јас ги разбирам потребите на останатите коалициони владени партнери, сакаат да имаат слаб мнозински партнер во владата. Мене ми е тоа јасно, но дали е тоа одговорно кон народот? Па дури и кон нивните гласачи. Тоа е прашањето. Јас мислам дека не е одговорно. Кои коментирате изјавите дека следна изборна единица повише од пола пратеници од Скопје? Слушай, јас неколку пати сум ти се понудил за интервју, се уште не си поднал барање, но еве ќе го одговорам и ова прашање. Од каде знаете дека ќе бидат повеќето од Скопје? Така велат нели експерти? Кои се тие експерти, може да ми кажете еден? Молам? Ван Хаутен. Ван Хаутен може да зборува за државата од која што доаѓа. Нашите македонски експерти не велат така, а ги има многу. Ван Хаутен нек се збори од таму од кај што доаѓа. Ви благодарам.